Во Битола, директно од Линц, Австрија, допатува изложба посветена на животот и делото на австрискиот книжевник Роберт Музил, која од денеска па се до 29 јули е поставена во малата сала во Националната установа Завод и музеј Битола. Изложбата тежи 1200 килограми. Истата се состои од панели, шест аудио и шест видеостаници и е адаптирана на македонски јазик. Роберт Музил, иако можеби доста непознат автор, многу значаен австриски писател, бидејќи пишува едно многу значајно дело кое што е преведено и во Република Македонија во рамките на проектот „Звездите на светската литература“, а тоа е „Човекот без својства“. И остава длабоки траги во литературата, во германскојазичната литература, која што е преведена на многу странски јазици со тоа дело. Поставувањето на изложбата во Македонија е резултат на одличната соработка помеѓу Австрија и Македонија, односно благодарение на Покраинската влада на Горна Австрија и Дирекцијата за култура, а во координација на Почесниот конзулат на Република Австрија во Битола. Ja, die Motivation an sich waren die guten Kontakte zu Frau Professorin Ilieva und dem Deutschsprachigen Institut hier. Мотивацијата самата по себе беше одличната соработка со госпоѓа Илиева и со Германскојазичниот институт тука. Und dass wir österreichische Literatur von Weltrang hier gerne präsentieren möchten. И со тоа што ние би сакале да презентираме австриска литература тука. Daraus entwickeln sich enge künstlerische, kulturelle Kontakte. Со тоа се развиваат цврсти или тесни контакти со Австрија. Diese sind für das bilaterale Verstehen der Menschen wichtig. Кои се важни за билатералното разбирање на луѓето. Kultur verbindet die Menschen. Културата ги поврзува луѓето. Изложбата „Роберт Музил и Првата светска војна“ освен во Битола ќе гостува и ќе биде прикажана во рамки на Охридското лето.